Работиме на зачувување на Охридскиот регион со статусот кој го има и со напредување, рече денес министерката за култура Костадиновска Стојчевска. Бесправно се гради објект во близина на Самуилова тврдина, реагираат граѓани. Институциите констатирале, следуваат пријави. Охрид меѓу општините кои ќе бидат дел од саемот за туризам во Белград, ќе бидат прикажани природната убавина, богатото културно наследство и гурманското искуство. Министерството за култура и годинава одвои средства за годинешното 63-то издание на фестивалот Охридско лето, што ќе се одржи од 12 јули до 20 август. Времето утре сончево и студено со температура до 6 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјус.